Се морам да кажам дека инстант, значи дури ступа од кесичка не е доволно квалитетна да кажам, а не па камоли реформи. Кога зборуваме за реформи, значи зборуваме за нешто да се основа од почеток, буквално, и сметам дека затоа е потребно навистина еден темелен пристап. Она што мене лично ми пречи, како на наставник, како на родител, како на некој кој што е свесен, да речем, буден човек во општеството, дефинитивно е тоа што првично, значи, мора да бидат поставени стандарди определени. Јас не ги гледам кои се стандардите. Пред се, кога ќе зборувам за стандарди, ќе зборувам за материјално-технички стандарди. Значи, било кој модел да се реализира, би требало најпрво да има стандард за материјална-техничка опременост и да се достигне тој стандард во рамки на сите училишта. Потоа, многу е битно да има поставено цел. Која е целта? Значи, бидејќи образованието образува, значи, образува личности, во суштина образува граѓани, ги обликува луѓето какви ќе бидат во иднина. Значи, која е целта? Каков човек ние сакаме да имаме за 10, за 15, за 20 години? Каков граѓанин сакаме да имаме? Значи, најпрво би требало да бидат одговорени тие прашања, па да се пристапи кон реформи. И реформите не би требало да почнат од таму од каде што почнуваат. Значи, реформите не почнуваат со програми, со спојување на програми, туку најпрво со една анализа, со обезбедување на основни услови. Она што мене лично ми пречи тоа што, да речеме, наназад со години сведочиме дека кој како дојди нешто реформира, меѓутоа јас досега не сум видела ниту една евалуација да изнесле со тие реформи што ги спроведовме од тогаш до тогаш, ги добивме овие резултати. Значи, имавме поставено ваква цел и добивме таков исход. Значи, тоа е еден пристап површен, да кажам, кој што дефинитивно сметам дека децата не го заслужуваат. Обштеството не го заслужува, значи, таквиот пристап, и сметам дека треба многу, многу посериозно да се пристапи кон реформи.